На повеќе локации во градот по повод месец мај, месецот на велосипеди, денеска на повеќе локации во градот полициската станица во соработка со Ротари клубот Кочани реализира акција за заштита на велосипедистите во сообраќајот. На акцијата претставници од полициската станица Кочани делеа флаери за заштита на возачите на велосипед, а претставници од Ротари клубот флуоресцентни лечиња. По повод месецот на безбедноста на велосипедистите во сообраќајот, на иницијатива на полициска станица Кочани, ние како Ротари клуб Кочани Виница свесестрано дадовме поддршка на оваа акција која се воведува за подигање на свеста во сообраќајот, подигање на свеста не само во сообраќајот и безбедноста, туку ние како Ротари клуб видовме промоција и на здравјето на луѓето, користење повеќе и на екологијата, значи и на спортот, а највеќе сега во дадениот момент нормално ова безбедноста пред се. И дадовме своја свесестрана поддршка, повеќе би рекол скромна поддршка, а ние секогаш ќе бидеме тука за било кој проект кој ќе биде покренан од било која институција за општо подигање на свеста, независно во кој домен и сфера на живеењето во нашата заедница. Ваквите акции за заштита на велосипедистите ќе продолжат до крајот на овој месец, а одбележувањето на месецот на велосипедите ќе заврши со традиционалното велосипедско дефиле, кое ќе се одржи на крајот на месец мај.